Акционерското друштво Водостопанство на Република Македонија, подружница Брегалница Кочани, деновиве ги повика водокорисниците од подрачјето на дејствување на хидромелиоративниот систем Брегалница, дека ќе им бидат доставени фактурите за воден надомест за испорачана вода за наводнителната сезона во тековната 2016 година. Доколку водокорисниците немаат добиено фактура, потребно е истата да ја побараат во канцелариите на подружницата Брегалница, се со цел на времено регулирање на должничко-доверителските односи. А ако имаат некакви рекламации по фактурите, потребно е во најкраток можен рок истите да ги пријават заради соодветна корекција. Покрај тоа, се апелира до сите водокорисници кои имаат извршено промена на сопственоста на своите површини, потоа ги немаат решено имотно-правните односи над сопственоста на земјоделското земјиште, кое го обработуваат, како и корисниците на државно земјоделско земјиште, потребно е истите да ги пријават и да извршат увид во евиденцијата на парцелите. Водостопанство Брегалница настојува да се уточни евиденцијата на парцелите за водокорисниците да не трпат последици, а меѓусебните односи да функционираат беспрекорно. Инаку, цената на водниот надомест изнесува 7922 денари за хектар оризова површина. Под ориз изминатата производствена сезона се наводнувани вкупно околу 5000 хектари во општините Кочани, Виница, Зрновци, Чешиново, Блешево, Штип, Карбинци и Пробиштип. За градинарските и други култури цената на наводнувањето е различна и зависи од проектираната потрошувачка на вода. На пример, наводнувањето на пченка чини 5411 денари за хектар, на градинарски култури 5376 денари за хектар, на луцерка 6150 денари за хектар. По други култури во рамките на хидромелиоративниот систем Брегалница се наводнувани околу 3300 хектари.